Повеќе бидат најмасовните протести до сега. Третиот долгометражен филм на режисерот Игор Иванов Изи, насловен Хомо, из приказни за шест ликови, зборува за потрагата по среќата и личната реализација на човекот во нашите простори и услови на обштествена декаденција и деструкција. Мене секогаш во фокус ми била нашата генерација, без разлика колку сум стар, јас во периодот кога го создавам овој или оној филм. И Хомо е обид да се отсликаат овие наши животи преку овие шест ликови од Скопје кои постојат овде и сега и се во некоја потрага по среќа. И кога се изгледа очено, може би се појава малку љубов која, колку да звучи патетично, спасува животи. Хомо е спој на црна комедија и драма, работен е како копродукција меѓу Македонија, Србија, Косово, Бугарија и Словенија, а главен продуцент е Скопје Филм Студио. Во филмот настапуваат домашни актери од земјите копродуценти, а за прв пат на филм се појавува нашиот активист за правата на лицата со попреченост Александар Матовски Цако. Со проекцијата на Хомо се затвора 19-тото издание на Синедес. Организацијата во услови на пандемија не била лесна, но се покажала успешна. Публиката беше доста добро информирана, дисциплинирана да кажам, а од друга страна се покажа дека луѓето и граѓаните, генерално и нашата публика се гладни за културни настани, така што имавме одлична посетеност, веќе можам да кажам и официјална бројка од преку 4000 продадени и издадени билети со ограничени капацитети. Пред проекцијата на Хомо, кој од октомври ќе се прикажува низ домашните кина, ќе бидат доделени наградите за најдобри филмови на Синедейс во официјалната и СИ програмата. Ништо не ме смеја.